Тимот на Ексклузив не застанува кога се предизвиците во прашање, па денеска имам интересен гостин кој што нормално нема да знае каде го носиме, ама мислам дека е подготвен за предизвик. Таско, здраво. Здраво. Кажи ми, возбуден, невозбуден, потресен? Возбуден не, меѓутоа очекувам убаво изненадување од вас. Дали мислиш дека ќе биде нешто екстремно или? Па да, претпоставувам. Пошто со вас никогаш не се знае. Со нас никогаш не можеш да бидеш на чисто, има право Таско. А да не се задржуваме многу, да почнеме, да тргне авантурава. Идеме на, ајде, провод. Добро, не гледам. Колку прсти гледаш? Ништо. Добро, така и треба да е. Влегуваме во такси и нема ни на вас да ви откријам каде ќе го носиме Таско, но ќе биде многу возбудливо и интересно. Пристигнавме на крајната локација, Таско уште нема поим каде го донесовме, па може да продолжиме со изненадувањето и полека да го извадам од автомобил. Ајде, Таско, дај рака, пази главата, дај вака. Чувам глава. Ајде. Стои, застани. Може да си оди таксистот. Како се чувствуваш вака после возење едно десетина минути? Чека, видам, газам нешто. Ајде, ајде, пази, пази. Ништо не ти е. Ајде. Појма немам кај сум. Добро. Појма немам кај идам. И сега почнува ми расте возбуда многу. Долго те возевме, што мислиш? Сме негде у центар, ама каде точно у центар, појма немам. Нема ништо да ти откријам. Ај вака да те прашам, која можеби од пејачкиве наши, од твоите колешки, ти е најзгодна? Што знам? Ај ќе речам Антонија Гиговска. А која би сакала твоја колешка? Девојче, супер е. Убаво изгледа. Би ти било пријатно ако, на пример, ти измасира или ти отпее нешто? Опа, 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 скали има, пардон. Еј, заборев, извини. Ти кажав јас дека обично заборавам на гостите да им кажувам дека има скали. Ајде, ајде, оди. Сега нема да заборавам. Има уште скали? О, има, има. Ајде, полека. А, но ми измасира? Да. Полека. Не, не би го, не би, не, би ми било многу незгодно. Каде? Влагај, влагај. Би ми било многу незгодно. Добро. Оди ти само право, избори си. Би ми било многу незгодно, ама претпоставувам дека би уживал. Добро. Чекај, застани сега тука вака да те свртам малце. На што ти мириса, веќе влеговме? На етерични масла. Мислам дека ќе уживаш во оваа масажа која што ти ја имаме направена. Може да почнеш да се соблакаш? Ајде. Жал ми е, ајде. Ајде. Како милуваш? За масажа знаеш како треба. Да ти помогнам? Дај тоа. Ајде. Застани. Дај сега ова да го земам јас се. Држи. Полека. Гледаш нешто? Не. Ајде сега, дојди вамо, застани. Ајде вака. Полека. Оп. Нема врска што ми изгази. Да ми кажеш сега. Ајде, ајде, ајде. Да, да. Легни си, баш како за на масажа. Главата, сега малце понапред мора да дојдеш. Стави ја главата, стој, многу си, е, тука. Добро. Ај се сврти ја малку да те потпрашам уште нешто и да те оставам. Добро. Која македонска пејачка колешка би сакал во овој момент да те масира? Ние имаме вистинско изненадување за тебе. Таа што ја кажав преска или мора друга да е? Може и таа да е, не е проблем. Нека биде Гиговска, ајде. Дали сега, бидејќи не е ова нешто многу екстремно, си возбуден сега уште? Да. Дали може сега јас да те оставам да си уживаш во една супер масажа? Може. Што се вика еден на еден? Може. Е, па, Таско, оставен си во рацете на една прекрасна девојка. Добро. Ние заминуваме. Во ред. Уживај во масажата. Во ред. Ние сериозно заминуваме. Не сите масажирки имаат нокти. Зашто мислиш дека се машки раце? Не знам, претпоставувам дека девојка треба да има нокти, ако е. Не мора да значи баш во оваа професија, па не може со нокти, како убаво ќе те измасира. Ама убаво масира, како и да е. Ми одговара. Те оставам тогаш да уживаш. Еве го микрофонот до тебе за да се слуша. Опа! Што ќе зборуваш? О, нема што да зборам, ќе уживам. Ќе уживам. Слободно. Не, не, не. Сега, сними му ја фацата колку е црвен, тоа е првата работа. Сега вака кога знаеш кој те масираше, уште ли мислиш дека добро масира, дека Да, дефинитивно. Да си се вработиш масер. Слушаш? Одлично масира. Дали Продолжи, продолжи. Убаво масираш. Дали очекуваше вака да те изненадиме? Горе-долу примети дека навистина машка те масира. По фатот? Не по фатот, по дишењето. Буцо, како беше од твоја страна масирањево? Екстра и стресно многу. Пошто не смееше ни да се насмеам, ни да ригнам и кивнам. Така да, искрено стресно. Како си ти, задоволен од клиентот? Топ. Видовме дека Таско е многу задоволен од тебе. Па да, гледам и утре идам одма да најдам некоја ваква работа. Ќе ја прифатиш ли неговата сугестија да ја смениш професијата? Одма, уште утре идам. Таско, сега вака, кога заврши се, како си ти, задоволен од предизвикот? Одлично. Супер. Браво на Еден ТВ што го организира ова и што го направи, стварно сум изненаден скроз. Може ли сега скроз да се тргнам, да ве оставам нешто за крај, фристајл да ми израпувате и да завршиме? Може. Дај ми битбокс. Је, је, изненадување. Број 1 на Еден ТВ, не знаеш ти кој е следен. Таско, секогаш на бит е добар, со Мартин Буцо битбокс не ми треба проба. Генг, генг. Гледајте Еден ТВ, најдобрата телевизија кај нас. Генг. Је.